всякому на видим предприемача. Еде у нјам јеси пермакса. Шмине скумуляре, проприетар. De un iam supermares. Meda si ju anglo a gjukeri për. Sakam të abitam të firmat. Edhe un jam supermares shoqëror. Цел на проектот Заедно за успех, млади предприемачи, движечка сила за добри меѓуетнички односи, е да придонесе кон развојот на мултикултурната демократија и стабилност во државата. Ова го постигнуваме преку јачање на капацитетите на граѓанските организации и младите предприемачи од различни етнички групи, се со цел поголема соработка и координација во областа на предприемничеството. Цел така да ги истакнеме предприемничеството како платформа за мултиетничка соработка, а исто така, оно што се обидуваме да го направиме е да ги промовираме младите предприемачи и граѓанските организации како лидери на едно успешно мултиетничко општество со благодарни европски вредности. Необходна е поддршка и соработка на локалните власти со граѓанскиот сектор и предприемачите. Сметаме дека само преку соработка може да се постави реална основа за засилување предприемачката акција, особено меѓу младите во земјата. Се соочуваме со високи стапки на невработаност меѓу младите, независно од нивното етничко потекло. Решение кое може да го понудиме е отпочнување собствен бизнис кој ќе создава силно општествено влијание. Нашиот проект Solvit, школа за социјално предприемништво, на младите луѓе им понуди нови можности, кои во моментов не се целосно достапни во образовниот систем. Стекнување теоретски знаења за социјалното предприемништво, практични посети на предпријатија и развивање на собствени идеи за работа на обштествени предизвици. Заедно со професионалците и менторите од областта на социјалното предприемништво, успешно го реализиравме таргетирањето на овие предизвици во нашата мултиетничка средина. Бизнесот на социјалката бе мене платформа онлайн комплексе, че кркон бештетја да пробунин техник нга на програмерве де персонаве пр катës та IT-с. Пр филимин е пунес дэ ндртимин е платформës, ме рендësите маве është аксесин на финанса, në këtë раз дhe të ishte чмими në kuadr të projektit të Social Impact Award që shpresojme dhe të afitojmë. Пр zhvillimin e biznes planit në kanë dimuar shumë të smarja në ligjerata dhe orët shtes të mentorimit që imbajtëm në kuadrë të shkollës për sipërmarje sociale, e cila është edhe imbështetu nga Unioni Evropian. Sipërmarësit e sukseshëm kanë shumë karakteristikat të përbashta në mes veti. Ato janë të sigurt dhe optimist, janë të disciplinuar dhe të pavarur, janë të hapur për çdo ide të re që hasen gjatë rrugës së tyre. По квалитети англо аджукери пан скоро, а сора сардари пе, кола човак те скоро са, сој цини пе, кола валјани, то овеллен, са, те овелле, джангли пе, тари няме скири регулатива, е са плуко скоро тефтери ловенгоро менеджменти, те овелле компетенција, а со бутикери пе е бизнесија, маркет анализири пе, те овел креативно, та иновативно, те си кавел зорали пе ки бути.
Те оверле, нума коркорипесте тајте овел хазалија, а со и тимско бути те овел чанглипек и бути, тај конекција ко прадеш. Хем баре Русија коленцар гнадинава кајка дикалманка на катрубуте пенчарелман е бизнисеја си и бари конкуренција ко курко на пенчарипа, е нијамески регулатива тај е ловенгоро менеджменти, наресло квалитетно бизнисеско роплани, керипе, кредитија, таро банка, а со баро керипе е бизнисесе, тај дар таро на сардарипе е бизнисесе. Нашиот проект помогна навистина подобро да ги разбереме потребите на младите предприемачи. За време на обуките постојано развивавме дискусија во која самите ги потенцираа проблемите со кои се соочуваат и како истите можат да се решат. Младите предприемачи од ромска етничка припадност беа фокус во нашиот проект за социјално предприемништво. Ние остваривме поголема меѓуетничка соработка со имплементација на игра со Лего коцки, преку која се изучува предприемништвото. На тој начин, тимови во кои учесниците беа од различни етнички групи соработуваат за да дојдат до решение на проблем и до создавање на заедничка идеја. Организиравме и настани за внежување во Штип, кои се покажаа како одлична активност за поттикнување на меѓуетничката соработка. Свидат ма трансишмета цилат и кеми идентификуар дјат процесијата трајнимеве дје дуке име ќе оформал мете ринга комунат е шкупит прекат сишнга Гјоче Петрови дје Сарај дје ќе мендам ќе духан те и калуар јан. Шпирти си пармарас и жвилуар јо ми афтуашам си дје култура е улот и бизнесит те си пармарасит е рин потенцијал. Нивели и улот и башпунимит видис комунитетит та бизнесит дје институционеве арсиморе. Проекти ин та башкуар та ндрюшам си пармарас kam ledhur të rinj me prejardit të ndryshme etnike, komuna me përbërjet të ndryshme etnike, si dhe shkollat të mesme në të cilat praktikohet qasja si përmërsis. Të uthequn nga impresionet e grupit, lërsojmë se investimi in në to do të ketë rezultatet të mira në kuptim të masave konkrete për të inicuar biznese të cilat deri më tani kanë ekzistuar vetëm si ide dhe dëshira. Mendoj se pengesa me madhe gjatë njësës e biznesit tim do të jetë mosha dhe përvoja ime. Shpresoj që të fitoj mbështetjen e familjes sime dhe të mundohem të fitoj besimin e tyre me këmbëngulje dhe dedikim. Еден млад предприемач треба да ги прифати либералните вредности, да има изразена желба за неизвестност и да е отворен кон промени. Треба да има желба за високи постигнувања и да е предприемачки ориентиран. Her şeyden önce ben Üsküp'teki Çayır Belediyesi azınlık topluluklardan gençler arasında girişimcilik için ilke oluşturma projemizi gerçekleştirilmenizi sağlayan Avrupa Birliği'ne minnettarız ve teşekkür ediyoruz. Genç girişimci grubumuz azınlık topluluklardan olduğu için bir dizi tabu faktörüyle karşılaştı. Örneğin bir kadının serbest eğitime katılması anlamsız bir şeydir. Bir kadın çocuklara bakmak ve yemek yapmaktadır, çalışmamalı demek anlamına geliyor. Projenin amacı etnik gençlerin zanaat becerikleri kazandırmak ve bunun sayesinde güçlü genç, gelecek gençler girişimci olmaya gerçekleştirmemizi hazırlamaktayız. Është shumë e vështirë të jetë një supermarket se grua kur një grua është antar i bashkësive etnike, para se ajo përballet me njësëri pengesave të tilla si familja, tabuve e tjerë. Para se gjithashtu mendoj se ne duhet të kemi një mbështetje të pakthyeshme financiare, si dhe një plan financiar të përgatitur nga ekspertët. Sigurisht, për të mos harroni se duhet të përmendim se ky trajnim duhet të vazhdojë edhe në të ardhmen, për shkak se ata ishin shumë të rëndësishëm për përvetësimin e aftësive dhe të rjetëve me aktorët lokal si biznesmen. Da se bide predpriemaç e vistinski predizvik. Посебно ако сте жена, која што во исто време е и мајка, има важна улога во семејството. Кога се започнува собствен бизнис, секоја поддршка е од особена важност. Освен финансиската поддршка и поддршката од најблиските, од особена важност е предприемачите да соработуваат меѓу себе, за да можат полесно да ја добијат потребната помош од соодветните институции. Главните проблеми со кои се соочуваат младите жени од ромска етничка припадност се товарот на семените обврски, недостигот на образование и тешката финансиска состојба. Тука е и финансиската зависност од мажот, како и стереотипите кои владеат во семејството во однос на жената во бизнисот, но и стереотипите во општеството во однос на ромите во бизнисот. Со заедничка соработка и со цел на времено информирање за сите постоечки можности и организирање на обуки според потребите,
младите жени ромки беа охрабрени на собствена иницијатива. Кај нив ја потикнавме личната свест за одговорност за состојбата во која се наоѓаат, да не чекаат некој друг да ги решава нивните проблеми, туку да побараат соодветна помош за да го променат тоа. Секако дека не е лесно да се биде жена предприемач. Сакам да отвора мој бизнис, фризерски салон. Потребно ми е финансија, обука и поддршка од семејството. За започнување на бизнес, најголеми пречки со кои би се сочила е недостаток на финансии, информираност за можностите кои се нудат за отпочнување на бизнес, предрасуди од средината поради мојата етничка припадност. Главната цел на нашиот проект за активно учество во намалување на младинската невработеност кај ромите во општина Битола беше токму потикнувањето на соработката меѓу граѓанскиот сектор, локалните власти и потенцијалните предприемачи. Преку проектните активности бе обучени 20 млади луѓе од различни етнички заедници за лобирање и застапување кои понатаму ќе го практикуваат наученото со цел да се создаваат услови да го оживееме изработениот стратешки документ. Креирањето на добри политики потоа обезбедува услови за организирано и координирано реализирање на планираните активности на терен. Соработката помеѓу граѓанските организации, предприемачите и локалните власти на полето на младинската невработеност е клучен фактор за успех. На првиот активитет е проекти ТОН, поржвилемте потенцијали ве прси пармарсири норе, Пармез башкунимин деретник на нивел локал, те имплементуар нга иницијатива пер перспектив европјане ве агора, куптуаме те пармби невојата си пар марзве те рин, джерат цилат ме пар ndoshta nuk i kemi pasur sa duhet parasysh. Me projektin arritëm që të rinjt dhe supermarsit potencial t'i afrojmë me kompanit lokale nga rajoni i Pollovut në mënyrë që të bëjnë punë praktike dhe të vendoset bashkëpunim në mes tyre. Bashkëpunimin ndërtnik në nivel lokal, sidomos në mesin e të rinjve, për fat të keq edhe në ditët e sotme mbetet një temë e hapur, megjithatë kjo është një çështje që mund të zgjidhet. Me projektin u dëshmua se kur të rinjt janë të përqendruar në realizimin e aktiviteteve, rezultateve të përbashkëta, pa fokus të veçantë në raportet ndërtnike, ndarje ndërtnike shumë më lehtë i kalohen. Unë si sipërmarrës i ri deri tani nuk kam pasur mundësi më të mëdha për bashkëpunim me sipërmarrës nga përgatësi tjetër etnike. Pjesëmarrja në aktivitetet e këtij projekti na mundësoi të njihemi me të rinjtë të tjerë dhe përfaqësues nga komuniteti i biznesit në rajonin e Pollovut. Jam shumë i kënaqur që pata mundësi të jem pjesë e këtij projekti. Shpresoj se edhe në të ardhmen do të vazhdohet me iniciativa të ngjashme për ne të rinjtë pasi që të njëjtat i nevojitë në komunitetin tonë. Според досегашното искуство, кое го имаме стекнато како невладена организација, работејќи на потикнување на предприемништвото кај младите од рурални средини, сметаме дека без разлика од која етничка припадност потекнуваат младите предприемачи, потребите кај нив се исти во однос на отпочнување и водење на собствен бизнес. Работејќи на проектот на формување на фокус фарми за органско земјоделско производство, во три рурални општини, каде земјоделието е основна економска гранка, заклучивме дека истата нуди огромни можности за развој на мали бизнеси, како и нивно здружување и вмрежување со цел меѓусебна размена на искуства, информации и заеднички можности за настапување на пазарот. Јоеско Стефан Николов, студент при факултет де медицина, тук Патер Лјан, шоеско апропиетар. Комуд сање на напој, но и лукрм локлу, ше ценем ојто типите, ше вем кооперационни традиционали ку алца лакартор, ка зведем пармаја. Фокус фармили ди производи органи, сунту мулту буни, кашној агарли ли ку порисим ку ку прие ди ој, шли виндем ку апарматевци, шку ше скутем производи сунту мулту сонатош фар химикали. Benim bu işte bir planım vardı. Herkesin gibi bir planı var. Bu işte bana biraz finans lazım. Onun için buraya başvururdum. Her zaman gibi oraya hep başvururdum. Beni kabul ettiler. Her zaman ya orada Zırnavçı'da olduk. Buraya geldik. Burada çok güzel bizi konukluyorlar. Највеќи изазов у развој младих предприемача из македонске, албанске, бошњачке, влашке и турске национални припадности су заиста нивните перцепција за ванските фактори успеха за стартап компанија.
Bilo je tu i straha na samom početku početi nešto novo. Sam izazov kako regrutirati motiviranu i kvalitetnu omladinu za rad, kako se spraviti s konkurencijom i povećati tržni udjel. Izraženi interes mladim preduzimačima građanskih organizacija i predstavnicama lokalne zajednice Tolneni za ovakve programe dodatno povećavaju naše povjerenje i potrebu za izgradnju preduzimačkog duha, veština i potencijala. Predstavnici opštine Kruševa su se uključili našim aktivnostima s ciljem da repliciraju proces izgradnje lokalne strategije za mlade preduzimače i u njihovu multietničku opštinu. Детална анализа и утврдување на состојбите и потребите на младите предприемачи доведе до изработка на првата студија во земјата за нивно организирано застапување на локално и национално ниво. Можеме да кажеме дека од истражувањето и анализата произлегува конкретни мерки за поддршка на предприемачите на локално ниво во скопските општини Газибаба, Бутел и Ѓорче Петров, а потоа и низ други општини низ земјата. Сега имаме изградени обштински стратегии за младите предприемачи, за јакната мрежа за поддршка на младите предприемачи со собствен акцијски план, кој што исто така е усогласен со целите на Европскиот акцијски план за предприемништво 2020. Успеавме да ја зголемиме само мотивираната меѓуетничка соработка кај предприемачите од различните етнички заедници. Овие корисници сега покажуваат поголема свесност и разбирање за тоа дека меѓуетничкиот соживот се гради преку образование, соработка и градење на меѓусебните релации.